Ако една земја, тоа е погорко од правната држава дори, нема функционални демократски процеси, тогаш се отвара прашањето, чуму ни се други избори? Една од големите политички партии бара брзи избори. Сега имаме 67 пратеници. Ке одиме на наредни избори. Ке добиеме 72 мандати позади нас. Па и нив нема да ги почитува Ѓорги Иванов и нема да даде мандат. Зошто, кога демократските процеси сега не функционираат, би функционирале после нови избори? Само Македонија да подпаднува под поголема криза, да губат повеќе граѓаните, економијата и државата, генерално со се. Значи, јасен е правецот по кој што мора да се движи Македонија. Мора Ѓорги Иванов да ја повлече својата одлука и да го почитува комплетно уставот.